Магарешкото млеко има голем број хранливи вредности. Пред сѐ има лековито дејство кај бронхијалните болести. Богато е со калциум, магнезиум, фосфор, цинк и калиум, а исто така ги лекува или ги ублажува симптомите на астма, кашлица, воспаление на црева, алергии и кожни болести. А значително влијание има и врз зголемувањето на имунитетот. Докажано е научно дека хранливите вредности од магарешкото млеко делуваат на сузбивање на некои болести кај човекот, подобрување на имунитетот, богати се со омега-3, омега-6 масти. Исто така докажано дека може и да се спречи кашлица и некои други, да речам, болести кои се не од некој подолгосежен опсег, меѓутоа краткотрајно да можат и не само да ги спречат, него и да ги лекуваат. Цената на литар магарешко млеко се движи од 15 па сѐ до 50 евра, а причината зошто е толку скапо е затоа што магариците дневно не даваат повеќе од половина литар млеко. Од Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделието велат дека според нивните информации во Македонија нема магарешки фарми, за разлика од Балканот, каде овој бизнис е веќе разработен. Оттаму додаваат дека им стојат на располагање за давање на информации на сите оние кои ќе се одлучат да започнат бизнис за производство на магарешко млеко. Нека биде ова како поттик за сите останати, претежно од нашата држава, кои сакаат да се занимаваат со оваа работа. Нашата институција стои на располагање да давеме повеќе информации, а сега во моментот можеби повеќе информации да користат од интернет, има доста литература, можат барем основите да ги видат, а во нашата служба можат конкретно да добијат податоци како да започнат бизнис, евентуално кај да најдат можност да го даваат ова организирано ова млеко, или ако сакат самите да го подготвуваат, тогаш да најдеме рецепти како сето тоа да се изведи. Магарешкото млеко е сосема природен органски производ и по молзењето на фармата се филтрира низ стерилна газа и може да се замрзне и да се чува во фрижидер без да се намали неговата биолошка вредност. Се користи исклучиво термички необработено. Какво било загревање ги уништува неговите својства. Дневно се пие по 1 децилитар во повеќе наврати. Магарешкото млеко се препорачува и за новороденчиња наместо замените на мајчиното млеко со млеко во прав или други видови на млеко, особено за децата кои се алергични на млеко. Непреработено се користи во козметиката за лекување на екземи, псоријази, како и за разубавување како ладна маска за кожата.